Даниела Алчинова, Средно обштинско училище Любчо Сантов, Кочани, четврта година. Па не баш, драги политичари, пратеници или по-добро речено платеници, министри или кариеристи. И ова вашето не било лесно. Де печати, де подписи, де дебати, ама ке ви се исплати секој денар од покачената плата. На овој труд, алал да ви е. Не 150.000 и 200.000 се малку, но ова е ваша мака. А баш е чуден системот во нашата држава. Се кратат платите на лекарите и медицинските кадри, ама битно е политиката да ни биде богата. Таму кај вас во собрание драмски театар, искрено, јас би предложила да се воведе една церемонија како ноќ на Оскарите, само да биде под називот «Доделување Оскари на македонски политичари». Колкава конкуренција. Има таленти во државава. Од сите сценарија во нашата држава може да се направат одлични шоува. И глумци, и сценарија, се си имаме. Со помалку трошоци, одлична работа ќе завршиме. Само не дај Боже да кратиме од платите на функционерите. А пак да почнеме да зборуваме за личните документи и за пасошите. Да ве прашам, земавте ли пасоши со Северна или уште чекате во редиците и се ослободувате од работа 3 пати дневно, 5 пати во неделата? Вие кои што земавте, букирајте ги хотелите и апартманите по Грчка, а вие кои не сте, држете се. Еј, а дали сме спремни за ново шоу за еден месец? Ви мириса на избори, нели? Стекнав право да гласам, ама нема да одам. И не само јас, и многу од моите врсници. Зошто? Едноставно. Затоа што немаме никаква, ама никаква корист од нашата власт. Затоа што знаеме дека ќе дојде ден кога ќе бараме работа и првото прашање кое што ќе бидеме прашени е дали имаме партиски книжки и во кои политички партии членуваат нашите родители. Ќе ни истражувате до петто колено. Еве јас сум пример. Моите родители не се партиски активни и не се партиски примани на работа. И сега нема работа за мене и моите врсници, чии родители не се партиски активни. И знаеме дека ќе дојде ден кога ќе дојде син или керка на некој функционер со просек 6 на факултет на некој од приватните универзитети и ќе го завземе моето и местото на многу од моите врсници кои вложиле години и години во своето образование. И на крај, знаете ли што? Ке ги спакуваме куферите и ке заминеме во државите како кои што сакате да ја направите нашата држава. Сите квалитети ке ви одат во државите за кои што го продадовте народот и името. А вие ке останете фамилиарно да ја водите државата и да правите шоуа како што го правевте тоа и до денес. Е, мили мои, кога ви велам дека сме бесплатен драмски театар за целата јавност, навистина го мислам тоа. Вклучи го телевизорот и види го валканиот веш на другиот. Вклучи го телевизорот и види на кого му издале посмртница за да се сеќава на својата годишнина. Види кого насилно влечели од автомобил пред 15 години. И ова е држава. Ова е она која што народот сака да го слушне. Ова ли се фер трки за избори? Не, не и не. Ова е еден само драмски театар каде што секој од вас има посебна улога, а иста цел. Сите сакате да ги задоволите вашите и потребите на вашите најблиски. А на младите генерации им останува само да имаат среќа да се родат во фамилиите на ваквите глумци и да имаат сигурна иднина. А ние ќе ги спакуваме куферите и ќе ги следиме вашите драмски представи од театрите на европските држави. Ви благодарам.